студент разговор на новата влада? Нормално. Зашто да не дозволам? Нема потреба од такви прашања. Дали се познава... Тоа е нормална процедура. Сегде во светот и нормално и овде. Дали се познавате со човекот кој на црниот четврток со качулка се гушна со вас? Не. Не. Не го познавате тој не. Човек? Не. Мислам дека имаме многу баф настан вечерва. И се надевам дека и вие ќе се согласите со мене дека треба достојно да го отвориме новиот објект за нашите граѓани и за вас, разбери, за Македонската филхармонија. Ви благодарам. Знаете ли дека покани нема за другите лидери на политичките партии? А од оваа страна се движи на така? Може тука да... Вака, јас ќе ви одговорам, значи, билетите беа пуштени во продажба. И вие бевте на пресконференција, кога уште на 21 април најавивме дека ќе се пуштат билетите во продажба. Секој кој што имал желба да купи билет, можел да купи билет. Билетите не се земени, не се давани така. Сите билети се пуштени во продажба од страна на Македонската филхармонија. И жалам зошто поставувате такви прашања. Бидејќи билет, само се извинувам. Значи, билетите се пуштени во продажба за сите граѓани. За секој кој што е љубител на убавата музика и е достојно, мислам, примен и сакаме да дојде на отварањето на овој објект. И за вашиот лидерство така не е пуштено? За сите се пуштени. Не покани, ние покани не сме праќале. Билетите беа пуштени во продажба уште од 21 април. До сега, цел месец, беа пуштени билетите во продажба. Така да секој кој што имал желба да дојде, не е во скратена желбата, можел да присуствува на настава. Да, значи, не одиме со покани. Туку билетите беа пуштени во продажба. Мислам дека треба да се гордеете со овој објект. Ви благодарам. Може ли само прашање како може да се поздравувате со човек со качулки кој потоа напаѓаше буквално новинари, пратеници исто така? Господи, лепота. Види, лепота, одма искачува.